Од денеска официјално започнува судската ферија, но не и целосно за Скопскиот кривичен суд, кој не значи дека во овој период нема да работи. Туку ќе има намален обем на работа. Во судница ќе бидат судиите кои ќе работат на итни и притворски предмети. Но и покрај ова, изминативе неколку месеци, голем број од судењата по предметите на СЈО беа одложени. Статистиката на коалицијата Сите за правечно судење покажува половина одржани, а половина откажани рочишта од закажаните, а во јуни 17 се одржале, а 10 се одложиле. Иако во истиот период се закочија преговорите помеѓу власта и опозицијата околу идниот статус на СЈО, од коалицијата не гледаат поврзаност со одложувањето. Но рекордот во одложување го држи случајот Алир, кој се однесува на незаконското финансирање на ВМРО-ДПМНЕ. Предметот Талир, на пример, имаме од февруари месец до сега 9 расправи одржани, во кои што од 9 е превземено само на една расправа действија, другите се одложени. Значи 8 расправи имаме одложени од 9 вкупно. Во голема мера одлагањата на расправите се должат на одбраната, на неприсуство на обвинети лица, на барања за одлагања од страна на адвокатите, меѓутоа неретко се случува и да биде тоа причина непотполн судечки совет. Ставот на коалицијата околу идниот статус на СЈО е дека треба да се реши што поскоро, и тоа во рамки на постоечките закони. Законот за јавно обвинителство треба да биде статусен закон за институцијата јавно обвинителство и во конкретниот случај специјалното јавно обвинителство. Не би требало да навлегува во она како треба да се применуваат докази во постапката, кои би можеле да бидат применети и така натаму. Од друга страна, неспорно е дека ово е клучен закон и е битен за понатамошните процеси кои предстојат на државата. Инаку од останатите случаи на СЈО, во октомври застарува делото за екс-премиерот Никола Груевски во предметот Траекторија, за кинеските автопати, за кој ново рочиште е закажано во септември.